Večer Makedonijo, Telma televizija 20 časot i 15 minuti. Odi me, so dobra pesta i so dobri gosti, vreme je za muzika. Da li postoji nade, ljubov jaz da te narečam. Dolgo srce mi kradeš, a nikako da se predadeš. Si moja suba, tu moja duša va. Cela nog begaš i pred zori zaspiva. Usnina, usni, divka muzika. Brace, oko si, koliko si ljubava. Oči, o oči, raj vo dušava. Srce, o srce, sakaj me najmila. Prv pat sonovam budem, odam niz pole zvezdeno. Si beskrajno moja, carstvo si umorno. Tuka nema vreme, luge ni pravila. Tuka s me nije na čekorod, večno sam. Usni na usni, divka muzika. Race voko si, toku si pubava. Oči vo oči, raj vo dušava. Srce vo srce, sakaj me najmila. Muzika. Race voko si, toku si ubava. Oči vo oči, raj vo dušava. Srce vo srce, sakaj me naj. Ако се сместивте удобно во вашите домови и сте спремни за едно убаво, прекрасно дружење, време е да ви го представам нашиот прв гостин, мој добар пријател. Малски сме тука некадека, од исти крај. Он е во својот свет рокерски, јас во мојот. Меѓутоа, секоја сме на добра фреквенција, имаме убав муавет, човек кој што нема влакно на јазикот. Ке ви каже се, дами и господа, кратко и јасно, оддамна не се појавил на ТВ. И тоа ќе ви го кажа зошто е така. Мистер Бени, Бени Шакири! Ај, нека ти е честито. Новата функција, фала, директор на МКЦ. Да ти се врати. Младински културен центар. Уште понова функција, да. Младински културен центар, некогашен дом на млади, 25. мај од 72. година. Е стоп на културниот живот на градот Скопје и можеби најголемиот, верувам дека најголемиот, не можеби сигурно најголемиот културен центар во Република Македонија, поново Северна Македонија. Комплицирана функција, па, да кажем, нешто доста, е доста е комплицирано ако си нов. Меѓутоа кога ќе помине одредено време, ако не ги поставиш работите на своје место или не си научил за тоа што си глуп, или кој ќе научиш, треба продолжиш да работиш.
ако не испоставиш резултат, мушки е да кажеш, јас си одам, не ме бива. Секогаш најисправна е искреност, така е луѓето. И ја мислам дека они тоа најдобро го разбираат. Да. Имаш визија некоја за МКЦ у некоја друга светлина? Чиста искрена намера со нијет, што се вика, да, да направам едно уште поубаво и уште по, како ви се рекло тоа, место кое што ќе успее да ги врати младите и не тоа да биде само место на некаква припадност културна, само на одреден круг на млади, него на еден поширок круг на млади, таму треба да, да се завртат многу, многу културни настани во текот на овие наредни мои, се надевам, овој 4 години од мандатот, па ќе видиме колку ќе успеам во сето. Тоа е мандатна приказка, е, да, те става, ти си 4 години, 4 години, сакал, да, не сакал, довиѓења, пријатно, ти си, тоа и види, крај. Ако си лош, може да те разрешат и порано, ако си добар, може да кажат, окей, си остани. Оваа обврска, директорска обврска, може да ти, да ти поремети дел од обврски ве... Не. Со музикава... Не, не, абсолютно спорам, не, не, не настап, вежбање, ако... нова песна, нова... Ке се вратиме на нова песна, после ке да збориме и ти, да, како и многу луѓе други од Тестрадава, гледам дека, може би, 2-3 години и поише, нема извадено проект некој. Па да, да бидам искрен, некако, знаеш, Џони Штуличко еден момент издаде една збирка на од собствената лирика, од собствените песни, која што ја наслови као «Немам скима ни против кога». Што превод значи дека и она бавење со музика у последнија година у Македонија е некако, знаеш и сами. Што е тоа «Немам ским»? Што значи тоа дека... «Ани против кога». На тоа мислев, «Немам против кога». Мислиш на... Немаш пандан некој со кој што треба да ти биде репер да се... Не мора да биде некој против кого би бил. Него едноставно немаш што да понудиш и мислиш, сметаш дека тоа што го работиш, на прво место треба да го работиш ради себе, да бидеш исполнет, но тоа треба да е добро и квалитетно за да публика тоа го прифати, пошто нашата работа е јавна, не е нешто што ќе насликаш некоја слика и ќе ти стои, не знам, дома. Знаеш, ти си бунтовник по природа како човек? Па далеко поголем бев порано, сега сум некако посмирен. Што те прави да... Неправда. Да се смириш. Неправдата ме бунтовността прави да бунтовността ти ја буди неправдата. Така. А ова што викаш, бев некако порано голем, сега као гледаш дека се ти е потаман, па затоа не си бунтовен или некако не, годините, времето, со... животот, обврските, се трошиш жена, годините, деца и си викаш... Со годините ќе научиш дека што помалку збориш, поише слушаш, пратиш ситуација, снимаш. Што би се рекло нашки. Што помалку збориш, поише купуеш, вика еден мој пријател. Okay, да. Некако, веројатно, мудроста доаѓа и сталоженоста доаѓа и со годините. Затоа што ќе поминеш доста кроз живот и онда сакаш дека на прва не треба да се палиш како хепо коцка, него треба прво да, да измереш па да кажеш... Кога би можел да го вратиш времето и кога би можел да смениш нешто во животот, што би вратил, што би сменил? У принцип ништо не би менял, затоа што ако требало биде другачије, било би другачије. Јутоа една работа е сосема известна дека далеку повеќе би се посветил на музиката, повеќе би работел музика. Јас сум дете кое е на веројатно сега ќе спомнам дека се фалам, тоа се казанија на моите старци, на мајка ми, на бујковците, вика беше дете, имаше нецели 3 години, имавме стотина синглици, вика, ќе ги растуреш и точно знаеш и која песна од која страна е. Не знаеш ни да читаш, дете си, немаш 3 години. А вика, све ти беше јасно. Така да од тогаш па до денешен ден, сега имам скоро 55 години, знаеш, 50-тина години да слушаш музика, на крај ќе се испогубиш, нема да знаеш колку е добро она што го работиш. Ти си од онаа генерација... И веројатно треба да го вреднува некој друг твојот труд, не можеш ти сам. Затоа е најбоље да си, да човек, не знам како би го нарекол тоа, да се држи по страна, да направи дело и да го остави на услуга на народна маса. Па они нека одлучува дали е тоа добро или не. Борба ли е сега на еден рокер па како да се, не, па да како се докопа до парче леп? Ако земеш предвид дека, ја не знам, еден од може би најголемите имења во тој хеви рок фазон, не знам, Dream Theater или поедини членови снимаат некаква музика и имаат едва и 500.000 views на YouTube или слушање на Spotify на овие платформи. Што значи тоа? И онда искачаат Сабу Лукас
и лупа у за месец дена 20 милиона гледано, знаеш. И онда ништо не ти е јасно. Сикаш нешто чудно се дешава. Не се виткаш по тоа прашање, да речеш, слушај, ќе сменам, ако не е ова, ќе биде нешто друго. Нема смисла. Како се вика, тоа идам најдалеку што можам до граници на рок-н-ролот. Претежно изведба на Јурок стандарди, да ги наречеме бивши. Тоа се тако звани кавер верзии. Али не повеќе од тоа. Не можам да одам против себе, не можам да правам нешто што не е мој фах. Едноставно неќе, не ми е комотно. И кога сме кај бело дугме, ти си еден од ретките кој што и на настапите твои, пошто јас сум бил на настап твој, знам дека е доста застапено. Да, е состапено. Тоа е нешто што со што ти порасна, нешто за што можеш да кажеш дека реално е нешто во што ти уживаш. Порасна во дамна више, знаеш колку тоа е. 50 години било дугме, они слават јубилеј. Ти си однапред година на раѓање со 6-ка или со 7-ка? Да, 69-то сум ја. 69-то. Много е тоа. Доста е. И кога е 69-та напред, или кога е 6-ката напред, и тоа време кога ти си растал со таа музика, што е нешто што Бени од оваа позиција овдека, ја ќе поуживам, а ти да ни изрецитираш или да ни отпееш нешто тоа. Може само една строфа да ти кажам право, не. Еве ти го микрофончето е за до тебе, да се осеќаш како кај мене дома на гости, бидејќи ти си ја и ти сме деца така долги години блиски пријатели. Уживај. Опуштено, изворска водичка, ја бело тиквешко. Има нека тајна веза за све луѓе закон круг. Njome čovjek sebe veže, kada bira sebi put. Sidro koje lađo čuva, da ne bude uripljen. Tone skupa sa tom lađom, jer je ono Ima neka tajna veza, tajna veza za sve nas. Ima neka tajna veza, tajna veza za sve nas. Ima neka tajna veza, tajna veza za sve nas. Ima neka tajna veza, tajna veza za sve nas. Hvala ti. Oli! Ете, видиш дека понекогаш зборовите се вишак мене за да најавиш гостинка. Као што треба. Една прекрасна дама. Убава. Години. Убава. Од секогаш, прекрасна човек. Едно квалитетно ТВ лице. Добро вечер, дами и господа. Ирена Спировска. Ви благодарам на двајцата. Прице на Бени. Благодарам. Што не причека со песна. И на тебе како домакин. Навистина, вакво добри дојде и ваква убава музичка најави и вовет не сум имала до сега. И си долги години на телевизија? Па, долги години од кога знам за себе. Практично од својата 18-та година. Што се вели, само што се испилив, само што излегов од средношколските клупи, веднаш застанав пред камерите и тоа веќе сум го кажувала. Мислев дека тоа ќе биде една авантура што ќе трае кратко, нели додека е летниот распуст, додека започнат студентските обврски. Арно, ама излезе дека тоа трае 32 години. Хајде, чинчин, живели за добро дојде. Убава песна ти отпеја Бени. Добре, најда. Вика Ирена Спировска, ретко гостува во емисија. Вика, треба да бидеш почастен дека кај тебе има дојдено. Ја воопшто не го гледам тоа така, ми ги тоа, што е тоа што тебе те прати, а викаат не оди да гостува. Не сега, со што сум ја почастен да ти не гостуваш кај некој друга, дојдеш еве кај мене. Па прво емисијата ти е многу опуштена, многу забавна, убава, значи пријатно е да ги видиш
ликовите од малите екрани, без разлика дали се занимават со музика, со театар, со водење, да ги видиш во една така поинаква улога, каде што ќе раскажат нешто и за себе, и за својот живот, и ќе си се подружат. Што прави Ирена во слободно време? Најмногу сакам слободното време на планина да го поминувам и да го користам. И веројатно тоа е тој еквилибриум, таа рамнотежа, затоа што заради работава, нели мораш да си секогаш дотерен сокмен, на планина можам да одам без шминка, да сум бушава, да не носам високи подпецици, да си носам планинарски чевли. Ако сакам, можам да одам и сама на планина, не морам да имам луѓе околу мене. И затоа ми е тоа мене идеална активност. Полнење на батериите, а во исто време челичење на организмот, на телото, но и една релаксација на умот. Што значи тоа? Одам да планинарам. Одиш ти, тоа ти баш хоби. Се спремаш, се облакаш, се качуеш на некој врв, некаде кај викаш, ќе стигнам до тамо, ќе стигнам до вамо, или ти е онака релакс. Тргаш од дома, се качуеш на водно, на средно водно, на средно водо вадиш 4 тоста од ташна, пола кило јогурт. Дели, сега знаеш што е модерно? Ова е најака мода, сега што го приметувам, на Инстаграм, например. Извини, мала дикресија на моментов, запамти си го зборот. Нели од сабајде станува цеден сок некој, например, некој смуди со... Годжи бобинки. Зрнца, не знам, годжи бобинки. Унутра две лашици мед од пчели, некој што се специјално трчани со европско знаменце од Пирин планина. Ти текнува и портокал, некој што го чуваат 8 чувари, онако облечени со автомати, го пијат тоа и го ставаат. Е, на Инстаграм ти текнува и на, демек здрав живот. И тоа, оп, го лупаат као пост, оставаат таа чаја што идат у фрижидер, го отвараат, вадат две аргета паштети, пола кило леп, взимат една туба майонез, одарат оа аргетата, оп, овако и озгора мора малце накид да му стаи од тоа томи майонез, чето иде, знаеш, патлиджан на 4, се налапуе и после кога ги видиш, 90% изгледат кога да имат лопнато проточен бойлер. И се пакуваш, взимаш стварите. Да, кога се оди на некои повисоки планини водно, веќе е редовен тренинг. Еднаш неделно барем, а други планини бара подготовка. Ако одиш на повисока планина од 2000 метра, 2500 метри, например, да речеме, а највисокиот врв на кој што сум била е Мусала. 2925 метри, да. И тоа во зима, јануари, Бугарија, на Рила. Браво, значи газиш по снег. Ти си имаш качено на Мусала, баш горе на врв. Кај знаменцено? Кај знаменцето, така. Со дерези, со цепин, цела храна си ја носиш во ранец, вода, си носиш алишта, опрема, се си носиш сам и качуваш по планината и ги гледаш како се скијат скијачите. И сваќаш си викаш, они уживаат, не ја, ја се мачам со ранец од 10 кила тежок. Арно, ама која ќе се качиш, горе, кој се симаш, има две, пошто храна. Не ме чуди, јас сум бил три пути на Мусала, не сум ја сретнал ни еднаш. Треба четврт пат, заедно. Заедно да те тестирам, да видам до кај ќе стигнеш. Алал, нека ти е. Слушај овака, да ја повикаме третава гостинка Бени, па после ќе се даеме малце на муавет, малце на музиче, од све по нешто ќе направиме. Како ќе одлучиш ти си? Така? Може, може. Личност која што долги години на телевизија, почна во светот на музиката, меѓутоа се прешалта во еден друг свет, исто како и сите ние. Кратко и јасно, не треба многу да зборуваш. Кога ќе кажеш... Адриана Алачки, луѓе мои! Браво, Иринче! Видиш ти? Покрај тоа што... Адриана е мој избор, беше најповеќе зборам избор за склоп или спој на се ова од самата Ирена, која што рече живееме добро. Што значи тоа живеете добро? Тоа значи си го имаме муабетот, џаре. Си го имаме муабетот, ете така. И на телефон знаеме и кафе да си спиеме, да се сретнеме, седенка, кај мене, кај неа дома. Тоа трае со години. Кажи ми што е тоа клучно што Андријана ја натера да го остави микрофонот и да отиде во овие водителски води. Се доаѓа по мене и од моето искуство, жаре, како велат со зрелоста. И едноставно, кога почнав во естрадните води, имав свој 18 години,
А тогаш во тоа време, тоа беше мојата окупација, мојата сатисфакција и мојата желба, каде што ја надградував со текот на годините, но дојде еден период од мојот живот кога започнав да патувам по светот и да работам исклучиво со странците. Тоа беа воркшопови во однос на презентација на македонската традиционална кујна, презентација на македонската историја. Ти благодарам. Македонскиот јазик, начинот на кој што живееме ние. И бе фасцинирано тоа што странците беа многу заинтересирани за тоа. И они имаат своја... За што беа заинтересирани? За Македонија и за животот на македонците, комплетно се. Значи, работев неколку години во Америка, во Санта Барбара, во Јапонија, во Бразил, во Австралија, во Тајван, во Тајланд. Тоа се големи организации каде што имаат два пати во неделата средба, каде што ги учат македонските ора, пајдушко, елено моме, американци, мексиканци, свират македонска народна песна, изворна песна. Во Јапонија исто така, имаше по 300... Чека, се доаѓаат бразилци, јапонци, американци и се собират на едно место? Во секоја, не. Во Америка, американци. Добро. Во Бразил, бразилци. Во Јапонија, јапонци. Добро. И каде што бев фантастично, значи, изненадена од нивната желба да знаат се за Македонија. И како пример ке кажам, на пример Садила Јана песната, кој што е изворна песна, има 12 строфи, да кажеме. Понекогаш мораш и да прочиташ нешто, да не заборавиш дел од текстот. Јапонците ја читаат песната, го превртуваат текстот и тие веќе на памет ја знаат. Потоа истата таа песна, они треба да ја играат. Им го покажуваш чекорот, како се игра, како се игра седумосминскиот ритам, нашите неправилни ритмови и така натаму. И дојдовме во една ситуација да бев гостинка во Јапонија и на нашиот почесен конзул му организиравме македонската вечер. Што значи гости беа само јапонци. И во соработка со шефот на кујната од Хотел Хајат ми вика: Адриана, дали можеш да ми донесеш готвач, да ми дадеш, да можеме да ги подготвиме рецептите. Ја викам, ќе се обидам да најдам. Значи, истражував по книжари, на интернет и не можев да најдам никаде. И викам, моето следно нешто што ќе го направам, тоа ќе биде ќе напишам македонски традиционален готвач. И викам, јас ќе ги напишам рецептите од тавче, гравче, макало, пинџур и така натаму. Јапонците беа воодушевени. Значи, истите тие што игра, што пеа македонски ора, тие и свират македонски изворни инструменти. Тамбура, зурла, кавал, тапан, значи се. Како да сте во Македонија? Жаре, знам дека си многу голем раклија за готвење. И ја? И зато ти... Јако не ме поваш, то сум куварка. Така, и зато... Ја отпусти ме на каплицирав кога гостителско по 3 години. Ти го подарувам готвачот и да си готвиш од срце. Ти го благодарам многу. Ке ги најдеш сите стари. Ово е дело твое. Све имаш ти напишано овде, така? Комплетно. Рецептите и комплетно. Три години го работев овој готвач и преведени и на англиски јазик истовремено. Да го фотокопирам ја овој се, а? За да си поделиме, мераклија си ти по готвење? А, не, ја поевам само виршли, знам јајца толку. Ја фалеше многу сопругата, какви прекрасни салати, чорби, риба. Сега додека чекавме во гардеробата, многу ја испофали и многу ме бендиса. Бени што така кажа, колку она држи некоја специјална диета и она што го конзумира како храна, сакаш некеш дома и ти го мора да го. Добро, добро, си лапкаш, па што да правиш бе, човече, што е мрска полја. Не мој, не мој леп, не мој шекер, не мој ова, пази ова, малце тоа пази ми да. Ти држите децава така? Та нешто деца на мене се вадат, она ги држи, ја нешто тато може ли KFC, сега да не биде реклама. Викам, ајде, може се, шо ја ти кажам, деца. Нормално, што? Андријана, што е, да не заборавам, викаш со јапанциве, со американциве, храничка, манички, ќе им направиш све. Измеѓу тоа има и песна. Нели? Има храна, готвите, правите, викаш, ќе подпевнете нешто. Да. Што е тоа што Андријана на
овие јапанци, кинези, американци, бразилци и така натаму и така натаму, знае да им сервира која е македонската песна во прашање. Многу сакана песна и кај странците. Например, не си го продава и полјо чифликот. На нив им е интересна приказната. Они ги учат зборовите према приказната, што ќе е. Затоа што нема македонска песна, што нема приказна во неа. И ова е една од редките што се продава нешто. Полјо го продава чифликот. Усите други нешто купуваме. Ете така. Значи, Полјо морал да го продаде чифликот, па морал трлото, па морал овците. Мама не ја давал за него, така? Е, луѓе мој, слушнете, не си го продавај, Полјо, чифликот во изведба на Андријана Алачки, дами и господи. Не си го продавај колјо чифликот, мама не ме дава колјо за тебе. Коме ани одиш колјо рујно вино пиеш, дома рано не си одиш да спиеш. Коме ани одиш колјо рујно вино пиеш, дома рано не си одиш да спиеш. Пази, поштено речено. Комерцијално. Да, комерцијално. Знаеш кој има добра верзија од оваа нумера? Кој? Мики Јовановски Џафер со браќата Тавитијан. Ага. Фантастична нумера. Фантастично направена. Мене ми е у кола ми на плейлиста. Бени, и мислам дека и ти во еден период почна да работиш со Златко Ријански, ако не се лажам, така? Да, сработивме еден албум одличен. Многу добра музика е тоа. Етно. Па сега тоа можеш ти... Со таа нота, етно нота. Тој призвук, али више личи на, ај да кажеме, староградска музика. Староградска музика? Да. Ти музика покрай... од Касаба. Покрај оваа твоја приказка рокерска, сакаш староградска музика? Таа музика ми се допаѓа, знаеш. Сега не можеш ти да седнеш у кафана уз традиционална храна македонска и така натаму, да ти свири рок-н-рол, некако ти е неприродно. Ако ти идеш у Сплит, у Шибеник, логично е да го слушаш Оливер Драгојевиќ, знаеш. Тоа е некако... Знаеш ли нешто од Оливер Драгојевиќ? Златни конци, битне зоре, дошли су ње на дворе, да би моју љубав будили. Светло некој јубилице, lipo kao cesarice, kad je ja ne mogu ljubiti. Zlatna mriža njenog tila, dušu mi je uvadila, da je baci nazad u more. Svake noći prije zore dolazim u njene dvore, bile dore moje pokore. Cilega života ja sam ti, ja samo nju, da do njenog srca nađem put.
života, moje tijelo je bez nje. Ирена, ти работеше еден период, еден проект, музички проект, кој што постоеше долги години живееше и мислам дека беше прекрасен. Проект кој што беше врзан со музика, многу песни ги оживеавте, песни кои што беа заборавени, мртви. Тоа е проектот Еден бакнеш. Ти сега зборуваш за еден бакнеш, меѓутоа јас ке те потсетам и тебе и гледачите, ке се вратам уште на назад. Значи, пред 30 години, кога почнав јас во МТВ како најавувачка на програма, тогаш така се почнуваше. Мораше да почнеш од нула. И секој што сакаше да се појави на екран, мораше вака да добие еден лист и да чита што ке гледате почитувани гледачи денес на програмата. Дури потоа добивавме шанса да правиме некоја емисија. И мене во тоа време се сеќавате, постоеше канал 3, трет канал. Да. Таму ми дадоа прво можност да правам една музичка емисија. Тоа сакав да кажам, цел тој професионален пат ми е поврзан со музиката. Црно и бело емисијата се вика и ми вика Диме Костовски тогаш и Александар Сидоровски, ти ќе правиш емисија по пола сат секоја недела ќе се вика црно-бело, зашто ќе биде со црно-бели снимки од продукцијата на стара телевизија. Една недела ќе биде за народна музика, една недела ќе биде за забавна музика. Паз, јас тогаш 21-22 години, значи шетаме по дискотеки, чаршија маната, слушам Депеш Мод. И за мене тоа беше многу тежок проект, меѓутоа многу ја засакав и македонската народна музика, заради тоа што за таа емисија, значи, се сретнав и на иста сцена сум стоела со доајените на македонската песна Александар Сариевски, Васка Илиева. А кога правевме издание за забавна музика со стари снимки од тие скопски фестивали, па кога ќе го видев оркестарот на сцена, па маестро Джамбазов, маестро Кире Костов, кога ќе сватиш на кој начин се правеле композициите, фестивалите, тоа беше едно откровение. И прво се правеа тие емисии, па после ме зеда во редакција за народна музика, правевме една емисија фолклорна вечер со Раде Рогожаров ја водев заедно и беше баш забавна и интересна убава, па Даровизија, па после нели кога почна во Алфа телевизија беше тај еден бакнеш кој што ги ревитализираше и тие подзаборавени македонски евергрини, не само оние што беа најпопуларни што се пеат, туку таму благодарение на Баже Маротов и бендот кој што Баже Маротов то специјално за таа потреба, за таа емисија го оформи, се праве аранжман на песни и јас паметам, беа многу млади, пеа, значи, Јоце Панов, беше уште дете, Адриана Аневска, Наде Талевска, уште не беа мажени, нема деца, многу беа млади и во шминкерна, додека ги шминка, ги уча песните. Тоа беа и за нив нови песни, песни што не ги пеат нели на секој нивни настап. И многу ми е мило што таа емисија ги врати на голема сцена, ти е прекрасна македонска. Градино сам душа тесна, тук ти е мојот прах. Младоста си оди од нас. Браво, денот носи смех, еве го на пан. Прегрни го ти, гушни го ти пан. Кажи нешто драга, па макар и лага. Смели се, ду-дум-дум, налути се, бум-бум-бум, кажи нешто драга, па макар и лаган, насмели се, налути се, само еден збор ми треба цвету мој, да те доплам в топол преград твой. Ту-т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 у
duša te zna, tuk ti je moj odbran. Na dosta si odi od nas. Den odnosi sve, eve go na pan. Pregrni goti, gušti goti pa. Kaži nešto draga, pa laka mi laga, da sve mi se molete me. Kaži nešto draga, pa maka mi laga, da sve mi se molete se. Samo jedan zbor mi treba, svetu moj, da te svoplam v topol pregrad. Se zavoli, to su mi rekli svi, što su me pratili sa drugom kraj sene, kroz neko vreme mislio sam da ću te prevoljeti. U gradu ljubavi kazna je biti sam, dok drugi ljube se, a meni ne da se, jer srce prokleto samo tebe traži, al do tebe povratna ne važi. Dao bi sve pariške kapije za onu staru ispred tvoje avlije. Ti samo javi, vratit ću se pješice odavde do tvoje ulice. Parkove i svjetla velikog Pariza, taman da je svaka ovdje kao Mona Lisa. Ja sve to mijenjao bih za hiljade koraka koji vode do tvoga sokaka. Srce prokleto, samo tebe tražim.
nekog Pariza, da manda je svaka od nje kao Mona Liza. Ja sve to menjao bi za hiljade koraka koji vode do tvoga stoka. Многу е добро кога имаш гости што самите ќе ти кажат што да ги прашаш. Така, дури не треба ни да се спремаш. Што анекдота е ова со колбасот на градоначалникот? А значи во текот на снимањето на емисијата Везелка. Е, значи некако беше ова. Овој ми вика од режија, праша ја за презимето. А вика, ја мислам ќе ме праша за колбасот на градоначалникот. Па ја само чекам тоа да дојде. Некако од Фреона сега ми каже, што ми вика за прашањето, а не ми интересира тоа, не одговарам на тоа. Прашај ме, вика, за колбас, на градоначалникот. Еј, алал, нека ти е браво. Не, го чекав да ме прашаш за тоа. Оти тоа е хит на социјалните мрежи. Андријана, молим те изворно од твоја уста да слушнеме за колбасот на градоначалникот. Дојдоа членки на Сдруженије на пензионери и меѓу другото ми испратија поздрав, тоа е градоначалникот, ми испрати поздрав затоа што бил маестрален и лично тој произведува. Значи, димена сланина, колбасите сам ги прави, димени колбаси и така натаму. И велат дека во нивната општина никој не прави поубав колбас од градоначалникот. И они ми ја принесоа та чинија со колбаси и ми рекоа дека едноставно имам поздрав од градоначалникот во склоп со тоа што јас го работам, така? И на вистина го пробав колбасот, беше прек. И нормално сето тоа нашите гледачи, наше гобиен начин го протолкува. Јас кога го пробав, кажав во својот стил, нели, на вистина беше браво. Дајте, дечки, еден тур за колбасот на градоначалникот. 1, 2, 1, 2, 3. Андријана, лол, нека ти ме низ насмеаш ова. Ја мислам дека е... Свака ти шас мене паметот тамо ми е браво. Да му посветим едно песниче на колбасов на градоначалникот. Ја мислам дека... Па се враќам на него, некако... Да отпееме нешто како сакаш, сакаш сите заедно ќе отпееме, сакаш ти нешто, али ќе го поздравиме градоначалникот. Не ме не интересира ни од каде и ни кој градоначалник. Едноставно, сакам да го испочитуваме за него и неговиот квалитетен колбас да отпееме на така песна од душа. Да речеме, што е тоа што тебе ти лежи на душа, ти се имаш занимавано со музика, така долги јас години. Јас се уште пеам, Жаре, што во збориш, бе, комплекс, да, во етносело Тимчев. 16 години пеам тамо. Секој викенд? Секој викенд, да. Чекај, бе, човече, ние сме тотален аут. Да. Чекај, во етносело Тимчевски? Токму така. Ти сабот и недела или за викенд? 16 години. Си имаш... Секој викенд, да. Имаш бенче своје некое или имаш да, тамошен оркестар, тамошен оркестар. Имаш? И со оркестарот сме заедно 16 години. И што, еве, ние имаме дека наш оркестар и имаме Андријана Алачке. Да, исто како и вие што и да речеме што е тоа што сега ние можеме да направиме овака ние со Винцетот си поседиме живели, па, а така? Ти нас со ово наше оркестарче. Хајде да си ја запееме македонско девојче. Е, може? Едноставно, не сме ја пееле никогаш. Ете така. Thank you.
šarena, po gradina nabrana, dar podarena. Da li ima na ovoj beli svet po
valja mrijet. Ama žare! Rano, rano, rano je za tugu, za sreću kasno je. Ti, što sad drugog ljubiš, samo ti kriva si za sve. Rano, rano, rano je za tu, za sreću kasno je. Ti, što sad drugog ljubiš, samo ti kriva si za sve. Ti, što sad drugog ljubiš, samo ti. Луѓе мои, и тие моменти мора да дојдат, кога треба да ја завршим емисијата. Тоа е тоа, ви благодарам. Но пред ви благодарам, должност ми е да ги поздравам оние, да ги споменам оние, без кој што се ова немаше да биде ова како што е. А тоа е нашиот генерален спонзор, Браво, Браво Кафе, Рио, односно Браво Премиум, брендот кој што оваа година 365 дена во годината ќе ги награди своите конзументи со еднодневна награда од 30.000 денари. Единствено нешто што треба да направите, да го земете овој производ, да го отворите внатре и, луѓе мои, три исти бројки и добивате 30.000 денари секој ден, 365 дена во годината. Луѓе мои, играјте Браво Премиум, пијте Браво и уживајте во македонското кафенце. Ирена, еве овако за тебе едно поклонче, да си Браво, пиете турбичка, кафенце. Благодарам и на тебе пред и на кафе Браво Премиум. Бујрум, опа, пардон. Повели. Благодарам. Ано, дами да ти си бе стар, стар кавалјер си ти. Флекс кредити, најбрзите пари на нашите простори. 5 до 10 минути. Каква желба и да имаш, вртиш телефон, носиш лична карта, за 15 минути, Бени, си снимаш песна, брат, одма. Викаш, дајте некој динар, че цик, цик. Зависи у кој е студио. Повели, така е, зависи у кој е студио. Благодарам, тоа порано беше Аладин и Долшивната ламба, да, сега Флекс да, сега Флекс Креди, така е. Пари за секого, вика. Повели. Благодарам, Бени. Пари за секога, пари никогаш доста. Нашите спонзори кога се автомобилите во прашање или луѓето кои што се грижат за превозот на нашите гости. Тоа е Autovelt, Кочани Autovelt, сериозна компанија која што на секој од нашите гости ќе им додели. Внатре, во ова поклонче, имате по 1000 евро, односно 61.000 денари и 500 ваучер кој што ќе може да си го искористите во било кое време. Кога се автомобилите во прашање, повели Андријана. Благодарам, Жаре. Ирена, за тебе. Благодарам. Ајде, мистер Бени. Хвала ти, шефе. Е, луѓе мои, да не ги заборавиме, во нашиот македонски бисер, кога е виното во прашање, она што го пиеме вечерва јас и моите гостинки, јас и, нормално, Ирена сме во повистината, а тоа е белото винце, македонскиот бисер, кава да речка направија, темјаника, белко винце, или кога е љубовта во прашање, љубовта е секогаш на страната на Андријана Лачки, тоа е нашиот вранец или нашето кабарне, луѓе моји. Составниот дел од нашиот организам, тоа е водата, бисерот македонски од Мрежичко ни доаѓа, изворска, негазирана и, луѓе мои, изворска, газирана, тоа се балончињата или bubbles of love, што би рекле они. Изворска вода, користете, конзумирајте, живејте и уживајте во македонските производи. Оние кои што се грижат за дочек на нашите гости, тоа е Еквилибриум ресторан, институција во институција,
на секој од вас ќе ви подари по еден ваучер со кој што ќе можете да проуживкате малце, да пивнете, да уживате во вистинско добра и квалитетна храна. Си одиме таму, че? Еквилибриум, нормално. Еквилибриум, запамтете. Е тоа, е тоа. И за крај, едно големо благодарам. Андријана, ти посакувам се најубаво. Успешни проекти, многу анекдоти, дека животот е само насмевка. Со квалитетна благодарам, насмевка Жаре. Имаш и квалитетни проекти. До следната емисија, кога ќе ме поканиш, ќе има сигурно уште некој. Да ни спремиш едно, два, три. Бени, успешна кариера, директорска, музичка, пред се, рокерска. Фала. Ирена, ти благодарам на времето што го одвои за нас. Што друго, освен многу здравје, многу љубов и многу емоција. И на тебе истото ти го посакуваме, Жаре. Да си здрав и жив ти, твоите сакани, најблиските и да се гледаме само за убави работи. Ве поздравувам и посакувам добра ноќ. Останете на фреквенцијата на Телма телевизија. Секоја недела, 20 часот, галамата е нешто што секогаш ќе ви недостасува во животот. Добра ноќ, Македонија. Дочи, заборави, нудим ти ночи чаробне и буѓења у постелји пуној шечера. Испред мог прозора дрвон дивљек кестена пуном плодова које нитко не треба. Анжели нек те чувају када небо оболи, да ли човек све, баш све на крају преболи. Заспао би сада ја на твојим рукама, будио се не би никада. Нека небо само брои своје додире, мени је веш доста чекања. Заборави, нудим ти ночи чаробне и буѓења у постелји пуној шечера. Испред мог прозора дрво дивљек кестена пуном плодова које нико не треба. Заспао би сада ја на твоим рукама, будио се не би никада. Нека време само брои своје године, мени је веш доста чекања. Заспао би сада ја на твоим рукама, будио се не бих никада. Нека време само брои своје године, мени је веш доста чекања. Живели, супер сте. Па, опа.